Our journey is not over. We look forward to parliaments in 29 allies ratifying the accession protocol. But what's important for us is we will never walk alone. Со овие зборови шефот на македонската дипломатија Никола Димитров го поздрави денешното потпишување на протоколот за членство на Македонија во НАТО. Во страна на 29-те земји членки на Алијансата на церемонија во Брисел, ветувајќи продолжување на реформите, Димитров не очекува препреки во процесот на ратификација на протоколот во земјите членки. Генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг подпишувањето на протоколот го оцени како историски ден за идната Република Северна Македонија, но и ден за гордост на сите во НАТО. And I really look forward to seeing 30 Allied flags outside the NATO headquarters. Столтенберг напомена дека откако сите членки ќе го ратификуваат протоколот, Скопје ќе стане 30-та членка. До тогаш земјава е поканета да учествува во работата на Алијансата, но без право на глас. Your accession will bring more stability to the Western Balkans. This is good for the region and for the Euro-Atlantic security. From today, your country will participate in NATO meetings as an invitee. Прва која ќе седне на столчето на менето за Македонија во НАТО е министерката за одбрана Радмила Шекеринска, и тоа уште едната недела која ќе учествува на министерскиот состанок на Алијансата. Македонскиот премиер за прв пат ќе седне на тркализната маса на НАТО со своите сојузници на самитот на НАТО во декември во Лондон. Шекеринска денешниот ден го оцени како голем и рече дека Македонија е добра вест во Европа. Македонија веќе не е во изолација. Македонија се смета за една од ретките добри вести на европскиот континент. Безбедноста на нашите граници не ја гарантираме само ние, туку ја гарантира и сојузот. Потпишувањето на протоколот за членство на Македонија се одвиваше денеска во седиштето на НАТО, кога амбасадорите на земјите членки еден по еден го потпишаа документот. Водејќи се по азбучен ред, прв потпис стави амбасадорот на Албанија, а последен амбасадорката на САД, која пред почетокот на средбата лично на Димитров му посака добро дојде во име на Америка, велејќи дека ова е голем ден. Пред потпишувањето пред амбасадорите се обрати и Столтенберг и Димитров. Генералниот секретар прито рече дека ова историски момент и од НАТО долго чекало на членството на Македонија во период во кој земјата активно придонесувала со учество во мисиите на Алијансата. За Столтенберг патот до денешниот ден не бил лесен, туку исполнет со предизвици и тешки компромиси, но тоа дало свој резултат. Димитров од своја страна рече дека патот до членството беше долг пат со што ќе се исполни најголемата стратешка цел на земјава, усвоена со одлука на Собранието на Македонија на 23 декември 93 година, на чие исполнување работеле многу генерации, а што за Македонија значи безбедност, сигурност, демократски вредности.